Почитувани гледачи, уште едно издание на емисијата Со повод. Ова издание на емисијата го посветуваме на здравието. Во овој период кога владае пандемијата со COVID-19, многу често движењето е ограничено. Меѓутоа, кога движењето е ограничено, се јавуваат и други здравствени проблеми. Пред се јавуваат проблеми кога не движиме. Знаеме дека мускулатурата попушта и така натаму. Меѓутоа, посебно важно во овој период кога нема доволно движење и особено важно и за оние пациенти кои имаат прележано мозочен удар и е потребно движење, а исто така важно и за оние со срцеви заболувања движењето, а го нема доволно во овој период. Во оваа емисија со нашиот гостин, физиотерапевтот Илија Жежов, ќе проговориме каква е рехабилитацијата после мозочниот удар и каква е рехабилитацијата на пациентите кои што прележале COVID-19 и биле подолг период во изолација, а со тоа им била скратена можноста за движење. Добро ми дојдовте. Добар ден до вас, добар ден до гледачите на вашата телевизија. Благодарам за поканата. Рековме ќе говориме на овие мощни актуелни теми и во најавата кажав дека во овој период кога движењето е намалено, контактите, излегувањата се помали, се јавуваат и други проблеми кои што се различни од COVID-19, а COVID-19 е причина за стравувањата, за движење и така натаму. Вие веќе подолг период се занимавате со рехабилитација на пациенти кои што имаат прележано мозочен удар. Ајде ќе почнеме со почеток. Колку е важна физиотерапијата за општото здравје на еден пациент? Пациентите кои што прележале мозочен удар, мора да напоменеме дека физиотерапевтот е главен фактор во нивната рехабилитација, бидејќи физиотерапевтот е тој кој што ја спроведува целосната рехабилитација, се со цел пациентот да го врати во една правобитна состојба. Најпрво после констатацијата на мозочниот удар, пациентот лежи на клиника на одделот за неврологија. Од докторите ќе констатираат дека процедурата нивна во однос на невролошките испитувања и процедури е завршена, пациентот се испраќа во домашни услови, каде се предлага постапка со физиотерапевт да се започне процедура за рехабилитирање. Физиотерапевтот преку соодветен начин, преку соодветен план, прави подготовка како ќе ја почне рехабилитацијата кај пациентот и што ќе бидат кои методи вложени се со цел да се помогне. Исто така тука морам да напоменам дека се подготвува и семејството во целиот тој концепт, бидејќи семејството е многу битно. На семејството му се објаснува каква е постапката со мозочниот удар, како физиотерапевтот ќе ја започне таа постапка, што методи ќе вложи и кои се придобивките од целото тоа рехабилитирање. Најчесто тука е многу битна кинезитерапијата, таа е главен вовед во рехабилитацијата, бидејќи физиотерапијата представува индивидуални вежби со физиотерапевт. Таа страна, каде што мозочниот удар ја опфатил, дали е тоа десната или левата, најчесто тука страда и говорот во таа постапка, меѓутоа за говорот тука веќе се надлежни нашите колеги логопеди. Физиотерапевтот таа страна каде што е опфатена од мозочниот удар започнува постапка со рехабилитација и прави план 3 до 4 пати неделно каде спроведува рехабилитацијата, мануелна масажа, кинезитерапија, индивидуални вежби, обука на пациентот како треба правилно после сета таа спроведена рехабилитација да започне да оди, да се движи и да функционира. Така, колку време е потребно за едно лекување или за една рехабилитација на пациент кој што веќе има одредено оштетување во делот на можноста за движење? Рехабилитацијата кај пациентите најчесто трае од 21 ден со мислење на физиотерапевт за продолжување на рехабилитацијата, бидејќи секоја рехабилитација е индивидуална работа. Значи кај некои пациенти може да покаже сигнали во првите чекори од рехабилитацијата, а кај некои пациенти може да покаже во понатамошниот тек од рехабилитацијата. Исто така морам да напоменам на гледачите да кажам дека доколку ударот бил со повисок степен, кај некои пациенти значи остануваат и со траен инвалидитет, бидејќи физиотерапевт
физиотерапевтот ќе ја спроведе целата програма за рехабилитирање и ќе спроведе начини и постапки со повеќе видови на методи. Меѓутоа, каде што и бил посилен ударот, тука за жал не можеме ништо понатака да помогнеме. И за жал го подготвуваме нели семејството дека ние сме ја спровеле целосната рехабилитација, меѓутоа семејството за жал мора да биде подготвено дека пациентот ќе остане за жал со нели траен инвалидитет. Така, колку време или колку е важно после успешно спроведената програма за рехабилитирање да тие пациенти веќе го зголемат движењето или колку треба да бидат активни во секојдневието? Ние физиотерапевтите често зборуваме дека физичката активност кај секој од нас, дури кај здрав човек, дури кај пациент кој има нели мозочен удар, после рехабилитацијата е многу и пред и после рехабилитацијата е многу битно движењето. Многу битно е спортувањето, кој што ќе се одреди нели одреден спорт кој ќе го спортуваме, бидејќи со физичка активност, освен тоа што го активираме здравието кон добар чекор, нели, ја затврстуваме мускулатурата и правиме еден одличен континуитет во одржување на вежби, во одржување на доток на циркулација и све она што треба да функционира добро за нашето здравје. Оно што е интересно кај пациентите после рехабилитацијата со мозочниот удар е многу битно да ги следат постапките од физиотерапевтот што му се дадени, како инструкции што треба да ги прави. За жал, одредени пациенти тоа не го практикуваат да го прават, бидејќи им претпоставува потешкотија. Меѓутоа има одредени пациенти кои што ги практикуваат советите дадени од физиотерапевт и продолжуваат понатака да ги реализираат и се јавуваат и кажуваат, например да речеме кој физиотерапевт ја водел рехабилитацијата или денеска пешачев толку, пешачев волку и верувајте за еден физиотерапевт тоа е многу добро, пак и го слушне бидејќи нели се почитува неговиот совет даден во таа постапка што ја спроведува или кој има успех во рехабилитацијата. Многу е тоа битно. Меѓутоа дисциплината е најважна за самиот пациент и неговото побрзо опоравување. Многу битна работа и за жал пак ќе кажам нели се може да се постигне ако се сака нели само да се има мотив за физичка активност. Тешки ли се вежбите кои што ги добиваат како совет овие луѓе кои што се опоравуваат после мозочниот удар, колку често треба да ги практикуваат? Како што напоменав на почетокот, физиотерапевтот прави плани по програма, по кои критериуми ќе се воведат нели тие вежби и таа рехабилитација. Вежбите за физикална терапија, односно кинезитерапијата, малку е тешка, бидејќи нели ние тука треба страната каде што било опфатена од мозочниот удар нели да ја разработиме. Се со цел да ги активираме нервите да почнат повторно нели да работат и да дават некоја сигнализација на екстремитетот каде што бил нели опфатен од мозочниот удар или долниот или горниот екстремитет. Спроведувањето на кинезитерапијата е малку полно, бидејќи кај одредени пациенти се чувствува и болка, бидејќи нели, што кажав, сето тоа што е опатено од ударот, мораме да размрдаме и да вратиме, да способиме циркулација и да вратиме во една нормала. Така. Исто така, COVID рековме дека е една состојба која што ги затвора оние кои што се позитивни подолг период дома или во болничко лекување. А со сето тоа исто така се создаваат проблеми од долгото лежење, седење и намалена физичка активност. Каква е постапката за рехабилитација на овие пациенти? Дали треба да посетат физиотерапевт после поминувањето на тој изолационен период и нели намалената физичка активност во тој период? Јас морам да напоменам до гледачите и да кажам дека и за време на коронавирусот, за време на пандемијата на коронавирусот и на почетокот и сега постојано по социјалните мрежи каде што сум активен, јас и постирам вежби. Постојано каде што ги советувам пациентите дека ако се дома во изолација и имаат COVID-19, постирам кои вежби се потребни и соодветни за нив за да ја активираат мускулатурата, нели да не дојде до еден степен на атрофирање на самите мускули. Колку тоа често го практикуваат пациентите на вистина не знам. Јас ги постирам и ги советувам како се тоа да го спроведуваат, колку не спроведуваат, тука не можам да бидам сигурен. Она што е многу важно, кај секој пациент после прележан COVID-19, мускулатурата е атрофирана. Слабо се движеле во тој период, значи постои тука исто така изгрчување на самиот крвоток, бидејќи нема доволно циркулација во самото тело, што сме заседнати дома, нели немаме никакво движење. Добро би било, како советодавен медицински совет, да им кажеме на гледачите дека добро е да посетат физиотерапевт, да се консултираат со физиотерапевт и да направат една медицинска масажа. Физиотерапевтот
преку таа медицинска масажа ќе направи увид дали мускулатурата е атрофирана, дали има потреба да се направат неколку 5-6 до 10 масажи каде што ќе се зацврсти мускулатурата и многу е битно што физиотерапевтот ќе даде совет за понатака да се прави. Дали тоа ќе се одредат одредени вежби, дали тоа ќе се одредат одредени масажи, каде што секако и текако физиотерапевската гранка е многу битна кај секој пациент прележан после коронавирусот. Исто така морам да напоменам дека имаме една многу добра масажа кај пациентите со COVID-19 која што се работи на градниот кош. Тоа е масажата лимфна дренажа. Од самата болест на COVID-19, нели белите дробови, знаете дека се опфатени со потешкотии во дишењето. Лимфна дренажа со дренирање по самите лимфни патишта, односно и по самата дренажа на градниот кош, со додаток на вежби за дишење, предводени од страна на физиотерапевт, дават многу добри резултати. И верувате, јас имам пациенти кои што ќе дојдат и ќе речат Илија, секоја чест после вчерашниот третман, денеска ми е подобрено дишењето, подобра имам циркулација, подобро се чувствувам и тоа за еден физиотерапевт на верувате е многу добро, па ќе слушни, затоа што сме направиле некој начин со одредени методи да помогнеме се со цел нели здравјето да го подобриме кај пациентот. Колку често ве контактираат? Физиотерапевтите од секогаш биле контактирани, бидејќи сме многу главни фактори во секоја процедура на рехабилитација. Морам да напоменам, тука спаѓаат скршениците, мозочните удари, релаксот, масажата, исто така треба да ја предводи физиотерапевт, зашто морам да напоменам дека постојат и луѓе кои што не се медицински образовани, кои што се масери, па за тие лица морам да напоменам дека пациентите и гледачите мора да внимаваат кога викаат во својот дом да спроведуваат рехабилитација, бидејќи не може да работи масажа и вежби човек кој што не е медицински образован. Кој што не ја познава анатомијата, физиологијата, ниту пак медицината. Може да дојде до компликација, каде што верувате многу пациенти доаѓаат со скршеници на рабетниот стол, каде што одредени луѓе кои што не се медицински образовани му направиле скршеница на рабетот, пукнат пршлен или не дај Боже во текот на масажот да има некој заглавен тромб во самиот крвоток, да го дооткачат па да направат проблем и пациентот нели да заврши каде што не треба. Многу е битно да внимаваат кога викаат дома, значи со кого почнуваат рехабилитација, тоа да биде испитано име, дали сте тоа вие физиотерапевт, дали други луѓе кажале дека сте вие добар физиотерапевт, да се консултираат колку е тој добар и така натака, нели здравјето не се препушта кај секого. Во контекст на ова, колку често ви се потребни рентген слики за утврдување на состојбата кај еден пациент кој што треба да подлежи на рехабилитација? Колку често пациентите се одговорни во тој дел? Пациентите кога ќе дојдат со својот проблем на физиотерапевт, јас како физиотерапевт веќе 12 години имам работно искуство во Катлановска бања, а сега веќе и со свој студио за Центар за физиотерапија. Сегаш кога ќе појават пациентите проблем, дека имаат некој, дали е тоа во цервикалниот дел, дали е тоа во кичмата, рака или нога, јас сегаш давам инструкции прво да направиме РТГ снимка. Да видиме што е манифестирано на таа РТГ снимка, за да знаеме ние како физиотерапевти каде да се посочиме, каде да дадеме нели упатства за лекување и што треба да спроведеме во тоа лекување. Бидејќи вие може да се пожалите дека имате болки во вратот. Меѓутоа, што точно е тука манифестирано? Преку таа РТГ снимка, како физиотерапевти стручно и професионално, ќе го видиме сето тоа и ќе донесеме заклучок што ќе рехабилитираме, што ќе спроведуваме и многу е битно еден физиотерапевт да направи позитивни резултати кај пациентот, да даде, нели, се со цел да направиме успех во тоа рехабилитирање. Рековме дека рехабилитацијата со помошта на физиотерапевтите е особено важна за луѓето кои прележале мозочен удар. Повторно ќе се вратиме на првото. Колку во Македонија свеста е присутна, колку луѓето сакат да посветат внимание на своето здравје токму преку овој начин кој што е, би рекол, и неопходен во самиот процес на враќање на активноста на телото. Така. Поодамна масажа се сметаше за луксус. Денеска секој втор човек, можам да кажам, дека чувствува потреба да ја примени. Бидејќи нели со 60 минути масажа едноставно се прави преродба на телото. Пациентите преку аплицирање на таа медицинска, терапевска релакс или медицинска масажа, значи ќе видат дека навистина нивното здравје се подобрува. И тие често после тоа прават консултација со физиотерапевт. Дали има потреба дополнително дојдат на масажа, колку време ќе им треба за таа масажа, да дојдат повторно да ја аплицираат. И тука нели заинтересираноста во последниот период е многу голема. Значи пациентите и после прележаниот коронавирус најчесто бараат физиотерапевт за да им помогне нели во целата постапка. Меѓутоа пациентите за здравјето морам да кажам дека во последниот период се навистина и посочени да побараат помош од физиотерапевт,
а и некогаш и не се посочени, нели? И многу е битна и исхраната, многу е битен начинот на животот кој што го живеат, пред да дојде нели до констатацијата на мозочен удар. Ако се враќаме нели на првата тема, мораме да кажеме за мозочниот удар. Многу е битно да го одржуваат физичкото здравје, дали се движат, дали спортуваат, значи дали се нервираат, нервозата, стресот, исто така може да донесат констатација на мозочен удар, да применат мозочен удар во самиот организам. Значи сите тие фактори се многу битна гранка. Порелаксиран живот, повеќе спортување, значи можам да кажам, почеста консултација со стручни лица, што се невролог, значи физијатар, ќе го спомнам тука е физијатарот, се цел да не го скокнеме, физиотерапевт, значи сите ние сме еден тим кој што сме секогаш расположени за соработка, да им дадеме нели на пациентите совет што е добро за нивното здравје и секако нели они треба да го почитуваат тоа, бидејќи сепак ние сме тие кои што можеме да им укажеме во однос на таа постапка. Статистиката во медицината покажува дека возраста веќе се намалува кога се во прашање мозочните удари. Ако порано беше границата возрастна многу повисока, сега имаме пониска. Токму оној нездрав начин на живот, намалена физичка активност и сето тоа доведува до овие проблеми. Колку младите доаѓаат да побараат релакс масажа или колку се запознати со она што може да го добијат како можност за подобрување на своето здравје од физиотерапевтите? Исто така ќе напоменам дека младите многу често во последниот период бараат релакс масажа да направат, меѓутоа покрај таа релакс масажа ние стручни физиотерапевти ќе најдеме и некој генеративен проблем. Дали е тоа на кичмата, дали е тоа нели некој деформитет на екстремитетите горниот или долниот, така да после тоа давам нели упатства се со цел да се направи испитување на РТГ снимка, каде што ќе констатираме нели како би го рехабилитирале тој процес. Верувате, преку 60 минути или 30 минути масажа може да се откријат многу генеративни заболувања на ребетниот столб или на одредени делови од човековото тело. Масажата е многу битен фактор. Масажата не мора да ја прави само пациент кој што има некое генеративно заболување или кој што прележал COVID-19 или кој што има мозочен удар. Масажата може да ја правите и вие, да отидете на физиотерапевт и 60 минути целони стрес од работното место, од дома, од каде да сте го собрале, со самата масажа да го опуштите телото, да ги изрелаксирате мускулите, да го споставите добар доток на циркулација, што е најважно да ја зацврстите мускулатурата, бидејќи масажата има многу факти кои што прави подобрување во самото тело. Рековте дека статистиката. Спомнате за статистиката на мозочните удари. Мозочниот удар не биле каде може да биде присутен. Јас во моментов рехабилитирам тројца пациенти со по 38 години мозочен удар кој што е констатиран и кој што е се одземени и горниот екстремитет и долниот екстремитет. Верувате, со многу напори работа, значи бидејќи бил поголем мозочниот удар, не можеме да успееме ништо да оспособиме ниту од горниот екстремитет, ниту од долниот екстремитет. Меѓутоа не се откажуваме. Даваме период од година до 2 години. Најчесто, што пушти. Што не пушти во тие 2 години од рехабилитацијата, за жал, се извинувам што морам вака искрено да кажам, одредени пациенти остануваат со трајни инвалидитет. Рековме дека веќе работите во Катлановска бања, токму контактот со пациентите на кои што навистина им е потребна рехабилитација е дел од вашето искуство. Веќе имате и свој салон. Сигурно гледачите вечерва кои што сакаат да пројават или имаат потреба од контакт со вас и нели потреба од рехабилитација, каде може да го пронајдат господинот Жежов? Вака, јас претходно работев нели на одделот за физикална терапија, на одделот за марилна масажа во Катлановска бања. Веќе сега 2-3 години си имам отворено своје студио во Гостивар. Се реши во Гостивар, бидејќи доста пациенти кои што доаѓаат ми кажуваат дека во Гостивар нема, значи таков центар за физиотерапија. Јас се нафатив секојдневно патувам од Скопје до Гостивар, не ми представува проблем. Се за здравјето на пациентите, нели кога се работи за нив, верувајте и приватните обврски некогаш ќе ги тргнете на страна, се со цел нели да им помогнете. Бидејќи знам што значи да треба да дадете медицинска поддршка во процес на лекување. Јас имам студио во Гостивар и таму моментално работам, тимски работиме, значи така да толку некој појави интерес, толку има некој потреба во некој генеративно заболување на ребетниот столб или повреда, секогаш сме тука да помогнеме, дали тоа ќе биде со совет, дали тоа ќе биде со терапија, се добро дојде ни гледачите. Еден физиотерапевт колку пациенти во еден ден може да ги истретира и да ги
да им помогне со оние потребни масажи и сите составни делови од програмата за рехабилитација? Ова добро прашање, до сега по телевизија кај што сум гостувал никој не го прашал, секоја чест. Еден физиотерапевт за правилно да спроведе успешна рехабилитација може да спроведе 5 до 6 пациенти, бидејќи по 1 час нели се работи или по 40 минути од прилика, за да се вложиме максимално со својата стручност, со својата подготвеност, мора да се вложиме нели од прилика некаде 1 час или 40 минути со својата методологија нели да имаме квалитетна и успешна рехабилитација. Ние можеме денеска и 15 да закажеме. Дали сме ние способни тоа да го спроведеме 15 пациенти или 10? Значи, од 5 до 6 пациенти, успешна рехабилитација кај секој пациент. Со оглед дека бара вложување, се работи за физички напор на физиотерапевтот кој што го вложува во текот на масажата, како се чувствувате после еден работен ден? Напорно ли е? Бидејќи на некој начин ја презимате сета негативна енергија од пациентите кои што на некој начин се болни, вие им помагате. Дали тоа се пренесува на вас? Видете, морам да кажам дека физиотерапевтот прво треба многу да вежба, да иде во теретана, да вежба, нели да има сила, се со цел таа сила да ја примени кај пациентите. После еден работен ден, напорен, физиотерапевтот се чувствува како да сака да се одмори. Значи, верувајте, доаѓате дома, ништо не гледате околу себе, него гледате само да се истуширате, да легнете, некогаш, морам да кажам дека заспивам со уклучен телевизор во дневна и ќе се најдам сабајле, ќе станам укочен. Бидејќи самиот ден, самите рехабилитации си бараат сила, знаење, труд и вложување. Сето тоа на пациентите им е пружено до максимум. Се што применуваме, методи од физикална терапија, што сме учеле, што знаеме, што сме практикувале, го вложуваме максимално кон пациентите. Физиотерапевтите кои што ја спроведуваат рехабилитацијата не е лесна. Ние сме максимално физички и психички присутни кон пациентот. Значи, верувајте, денеска ќе дојде пациент кој што 60 минути ќе прашува: господине физиотерапевт, дали ќе ми помогне ова? Дали ќе бидам тоа? Дали сутре ќе можам повторно да функционирам? Дали ќе можам јас утре повторно да се движам? Дали ќе се вратам јас во нормала? Вие сте на некој начин, верувајте, 70% психијатар, а 30% сте физиотерапевт. Меѓутоа све заедно земено, вие сте све за пациентот. Во моментот додека работите со еден пациент. А многу е битно и да му дадете и совет, да му дадете и упатство, нели да го подготвите. Со позитивна енергија и со позитивно пристапување кон пациентот, секогаш мора да се дадат успешни резултати. До каде што може, до таму каде што не може, ние навистина не можеме нито да ставиме, што би рекле по старите орли ногти. Апсолутно. Многу често кај нашиот народ има една изрека: вкочанецум де малку измасирајме. Колку овие масажи во домашни услови, рековме пред малку, од луѓе кои што воопшто немаат стручна подготовка за таква масажа, можат да бидат опасни по здравието на самиот пациент. Значи, една таква мала масажичка колку може да направи проблем и дали веќе се обраќаат пациенти со ваков проблем? Видете, секој настанат проблем кај секој пациент, значи не може да го реши никој дома, тоа е факт. Значи може би да било тоа минимална болка која што денеска ве фатила во текот на спиењето, па утре да ве пушти. Меѓутоа угледате дека 2-3 дена држи болката, значи тоа има и некој процес кој што работи. Секако нели ќе се јавите кај физиотерапевтот советодавно ќе ве упати што треба да направите, како треба да направите, и сето тоа нели ќе биде спроведено во еден успешен позитивен резултат. Главна насока во оваа емисија е рехабилитацијата на мозочни удари и рехабилитацијата на пациенти кои што прележале COVID. Која ќе биде пораката од вас како стручно лице кое што треба да им понуди рехабилитација или враќање во нормала на самото тело? Мојата медицинска порака до пациентите кои што имаат, нели, прво да спомнеме мозочниот удар, да го спомнеме, бидејќи е главен фактор во цела оваа ситуација, да побараат совет од физиотерапевт за спроведување на рехабилитација. Еве ќе кажам, многу е битна рехабилитацијата во почетокот на констатацијата на мозочниот удар да почне да се спроведува, да не се остави пациентот после испуштање од клиниката неколку месеци да биде дома така без физиотерапевт. Значи, уште во првите 2-3 недели од испуштањето од клиниката, физиотерапевтот треба да биде веќе започнат со работа со пациентот, со цел спроведување на рехабилитацијата, значи за успешно спроведување кон пациентот да се способи самостален. На второто прашање кое што ме прашавте, морам да одговорам дека пациентите кои што прележале COVID-19, исто е многу битно после излегувањето да се подготват психички за да настапат повторно на работното место и започнување со другите обврски. Физиотерапевтот и текако со своите благодети
од одредени масажи кои што помагаат за смирување на стресот, тука ќе ја спомнам. Антистрес терапијата, која што е со етерични масла, доста помага за стресот, за психичката благосостојба и да се врати телото во една нормализација. Ароматерапијата со своите етерични масла од лаванда, портокал, лимон, исто така доста помага каде што се прави масажа, да речеме, на лицето и на одредени акупресурни точки на главата, кое што и како после 60 минути пациентот се чувствува одлично. Како да сите оние работи што му биле во главата на некој начин излегле. Масажите кои што се предводени од физиотерапевт може да ги практикува секој. Меѓутоа, оние пациенти кои што прележале COVID-19, напоменав на почетокот на емисијата дека е многу битно да се отиде на физиотерапевт, да се направи прво консултативен разговор. Физиотерапевтот преку тој консултативен разговор ќе увиди на лице место преку преглед каква е мускулатурата, што методи се соодветни да се применат и што ќе помогнат пациентот да повторно се врати во една нормала. Масажи, вежби, зголемена физичка активност и што е многу битно, на прво место спортување, одредување на одреден спорт. Не мора, околу одредени пациенти или гледачи не сакат да се фокусираат кон спортување, можат да одберат да одат на йога, можат да одберат на медитација да одат. И медитацијата на некој начин дава доста големо смирување на психичката благосостојба. Меѓутоа, како физиотерапевт морам да напоменам и да кажам дека без физичка добра активност, без пешачење, без разговор со стручни лица, според мене, како терапевт, животот не би бил тој што е. Во последно време многу често велосипедот станува едно средство кое што го користат и младите и оние од посредната возрастна генерација. Колку велосипедот исто така може да даде придонес во одржување на активна мускулатура или одржување на физичкото здравје кај пациентите? Ние физиотерапевтите сме тие кои што на прво место го практикуваме да го даваме велосипедот за возење. Бидејќи со 1 час велосипед возење дневно, вие воспоставувате добар доток на циркулација, зацврстена мускулатура и што е многу битно, правите кардио во природа на некој начин. Велосипедот е едно основно средство за спортување најдобро кај секој кој што сака да посегне по него и да го практикува и да го одреди како спорт во животот. Колку прележаните пациенти со мозочен удар имаат можност после рехабилитацијата повторно да користат велосипед? Кај прележалите пациенти со мозочните удари даваме статичен велосипед дома, каде што преку статичен велосипед ја активираат повторно или мускулатурата. Рековме тука физиотерапевтот прави план и програма, што понатака, по завршување на рехабилитацијата со физиотерапевт, ќе му се даде дополнително пациентот да работи дома во домашни услови работна терапија. Бидејќи ние, верувате, пациентите не ги оставаме сами. Секогаш да работат само 2 пати, 3 пати со физиотерапевт неделно, а останатите часови дома да ги лежат или да одмараат. Ние им даваме дополнителни вежби. Дали се тоа преку скриптов јаснети физиотерапевтски вежби, кај што ќе ги практикуваат, им даваме дополнителна опрема за спортување или статичен велосипед каде што доколку може да го работи. А по завршување на рехабилитацијата одредуваме повеќе пешачење, практикување со физиотерапевт 2 пати месечно на одржување на масажа, следење на постапката, значи следење на возење на велосипед и така натака, се што ќе одлучиме дека треба да дадеме како стручно советодавно кон пациентите. Рековте во почетокот дека семејството има важна улога во самата рехабилитација на пациентите. Колку, од ваша пракса може да ни кажете дека членовите на семејството помагаат во самата рехабилитација? Тогаш кога физиотерапевтот ќе остави пациентот сам да ја продолжи рехабилитацијата или да ги спроведува вежбите кои што може и сам да ги работи. Колку семејството тука помага? Видете, за семејството тоа е еден тежок период, каде што верувајте да гледате некој човек кој што претходно функционира одлично, го гледате врзан за кревет, тоа е навистина една стресна ситуација. Семејството е многу битно, бидејќи семејство, прво физиотерапевтот кога ќе дојде на разговор кај пациентот за да започне процес на рехабилитација, дали е тоа на клиника или дома, прво се подготвува семејството. Значи се даваат насоките што од рехабилитацијата ќе се успее да се направи, каков ќе биде крајниот резултат кај пациентот и што да очекува семејството од тој физиотерапевт
физиотерапевт, што ќе почне да работи со самиот нели пациент. Многу е битно семејството. Семејството помага и во физиотерапијата. Значи го подготвува пациентот, бидејќи најава има сега во 13 часот да дојде физиотерапевт, они претходно го подготвуваат пациентот, го спремаат, ќе дојде физиотерапевтот, ќе почне денеска вежби да прави со тебе вакви или такви, а верувајте, одредени пациенти не сакаат да се работуваат. Значи има и такви пациенти кои што не се работуваат, бидејќи навистина одредени пациенти имаат и болки од самите вежби, од самата терапија, па едве чекаат кои ќе отидете некои да завршат, па сега тука пак настапува физиотерапевтот, нели со совети како да се примени физикалната терапија, кинезитерапијата, вежбите, масажот, све тоа, да го пациентот насочи дека сето тоа што ќе биде аплицирано ќе биде добро за него и ќе даде резултати за видење нели тој да повторно застане на нозе и функционира. Семејството е многу битен фактор во целата рехабилитација, освен неврологот, семејството, физиотерапевтот. Јас така би ги поделил нели сите тие гранки. Уште еднаш тука пред крајот на емисијата, господине Жежов, што ќе им порачате на нашите гледачи кои што беа со оваа емисија? На гледачите кои што беа со оваа емисија се надевам дека позитивно допревме до нив и дека нели и му кажавме од двете теми што да практикуваат, да насочуваат и да се консултираат со физиотерапевт. Јас би им препорачал на нашите гледачи, нели и на нашите пациенти, клиенти, сите оние кои што знаат што значи физиотерапија 60 минути, пред се прво да ја одржуваат физичката активност во многу голем континуитет, да бидат активни, рековме, преку пешачење, преку возење велосипед, преку спортување, одреден спорт што ќе одговара соодветно стручно за нив. И секако нели консултација со физиотерапевт, што е добро за нив, која масажа е добра, која ќе им помогне, кои вежби се добри за нив. Ние сме тука, верувајте, 24 часа преку SMS, преку Facebook, преку Instagram, преку сите нели социјални мрежи, преку комуникација, бидејќи сега нели време сме на пандемија со коронавирус, па повеќе гледаме преку комуникација нели да го воспоставиме сето тоа. Да го чуваат сопственото здравје, нели да се насочат кон нештата што даваат добри резултати во животот. Без спортување нема добар живот. Без спортување и без движење животот е многу инаков. Ви благодарам што бевте наши гости. Ви благодарам за поканата и поздрав. Почитувани гледачи, се надевам дека во изминативе неколку минути успеавме да допреме со вас со стручни совети што значи да се зачува добро здравје или како да се рехабилитираме после мозочен удар или после прележан COVID-19. Не заборавајте дека движењето е важен за добро здравје, движењето е важно за добро здравје и тоа е дел од животот. Ви благодарам за вниманието, имајте секое добро со нашата програма.